Рок од уште една недела ќе добијат сточарите кои произведуваат млеко за да ги пријават предадените количини кај откупувачите, пошто ќе можат да добијат субвенции. Иако беше определено пријавувањето да трае до 1 април, по согледувањата дека има млекопроизводители кои од оправдани причини не успеале да ги достават потребните документи, оставена им е уште една можност да го направат тоа. Субвенционирањето се однесува на произведеното и предадено млеко во последните три месеци од минатата година. Поднесувањето на документите сточарите можат да го направат во просториите на Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството во близина на Основниот суд во Кочани, каде во законскиот рок се пријавиле поголемиот дел од нив. Се пријавија некаде околу 350 млекопроизводители, но сепак за оние кои што по некој начин или по некоја случајност сѐ уште немаат пријавено, ќе има еден флексибилен рок да можат и во наредните денови да ги пријават своите количини. Така што ние како Агенција за поттикнување на развојот на земјоделството во соработка со подрачната единица на Министерството на земјоделие им отстапивме простор на колегите да можат овде да извршат таа активност, да сите земјоделци кои што ги имаат своите регуларни белешки за млеко ги достават овде и бидат заведени во потребниот список. Со поднесувањето на пријавите, податоците за предаденото млеко се внесуваат во компјутерската евиденција на Министерството за земјоделство, пошто треба да следува и исплата на субвенциите. Поддршката изнесува 3,5 денари по литар и уште 15% за предадено млеко што е произведено на фарми кои се наоѓаат на надморска височина од над 700 метри.